Февруари ќе биде месец на нови перспективи, длабоки осознавања и вистински инспиративни моменти. Како огнен знак кој секогаш тежнее кон повеќе. Во овој период ќе почувствувате дека нештата конечно се движат во насока што долго ја посакувате. Вашиот авантуристички дух ќе биде разбуден. Но овој пат не само во надворешниот свет, туку и во вашиот внатрешен универзум. Овој месец ќе ве поттикне да ја најдете својата вистинска патека. Без компромиси, без страв и без чекање на совршениот момент. Совршениот момент е сега. Во љубовта февруари носи страст и слобода, две нешта што најмногу ви значат. Ако сте во врска, ќе имате потреба од повеќе спонтаност и возбуда. Рутината може да ве гуши, затоа најдете начин да внесете свежина во односот. Патување, заедничка авантура или дури отворен разговор за вашите соништа ќе разбудат повторно искрата помеѓу вас. Слободните стрелци може да се најдат пред неочекувана средба со личност, што ќе ги изненади со својата енергија. Но дали тоа ќе биде љубов или само лекција? Времето ќе покаже, но едно е сигурно, нема да биде здодевно. И љубовта не сака брзање, но сака автентичност. Бидете тоа што сте, без маски. На професионален план, февруари ќе ве мотивира да превземете иницијатива. Ќе добиете нова идеја или можност што ќе ви го промени начинот на кој гледате на работата. Ако сте незадоволни од моменталната ситуација, ова е момент кога ќе почнете да барате алтернативи. Финансиски ќе бидете во балансирана позиција, но ќе мора да внимавате на импулсивните трошоци. Стрелците често сакаат да уживаат во моментот, но сега е време да вложувате во нешто што ќе ви донесе долгорочна стабилност и сигурност. Вашиот потенцијал е огромен, но успехот доаѓа кога ќе ја насочите својата енергија кон нешто што навистина ве исполнува. Физички ќе имате добра енергија, но треба да внимавате да не се преработувате. Ќе бидете во движење, ќе сакате да правите илјада нешта одеднаш, но телото ви дава знаци кога му е потребен одмор. Менталното здравје ќе биде во фокус, ќе имате моменти на размислување за животот, за тоа каде сте и каде сакате да бидете. Овој месец е идеален за личен развој, медитација, читање инспиративни книги и патување кои што ќе ви го прошири видикот. Слушајте го своето тело и не заборавајте, мирот внатре во вас е исто толку важен како и надворешните успеси. 14 февруари, љубовна магија и нови средби. 21 февруари, момент на јасност и увид. Најголемиот предизвик ќе биде да го задржите фокусот. Ќе сакате да истражувате, да испробувате нови работи, но понекогаш ќе биде неопходно да се посветите на нешто конкретно. Не дозволувајте променливата енергија да ве доведе во хаос. Јасноста доаѓа кога знаете што сакате. Размислете што е тоа што навистина ве води кон среќа и движете се во таа насока. Инспиративна порака за стрелците е дека животот не е чекална. Тоа е патека што треба да ја газите со сигурни чекори. Вие не сте создадени да останувате на едно место, туку да го откривате новото, да ризикувате и да ги следите сопствените визии. Овој месец ви носи можност да направите нешто што долго го посакувате. Не чекајте совршени услови, не чекајте вистински момент. Тој момент е сега. Отфрлете ги сомнежите, запалете го огнот во себе и тргнете напред. Најубавите приказни почнуваат кога се осмелувате да направите нешто неочекувано. Вашата иднина не е запишана, таа е во ваши раце. Напишете ја со храброст и љубов. Ви посакувам прекрасен месец февруари и поздрав до наредно слушање.